Добар ден, почнува дневникот на Канал Плюс, веднаш по кратката најава на делотемите. Една од најсовремените пристапи во лекувањето на мозочни удари се применува во клиничката болница во Штип. Доколку се примени навреме, тромболитичната терапија дава одлични резултати. Комуналниот отпад ги скара советниците на Општина Делчево. Полемика за одлуката, отпадот од Македонска Каменица да се прифати и депонира на депонијата во Делчево. Мајка и син од село Лакавица ноќеска нападнале полицаец во Штипско Новосело и двајцата биле во алкохолизирана состојба. Од утре Фондот за здравствено осигурување телефонски ќе ги подсетува хронично болните да одат на лекар. На 150.000 диабетичари и лица со кардиолошки и невролошки заболувања во државата ќе добијат повик, SMS или порака на мејл за редовни контроли. Стартува владиниот проект Фондот се грижи за хронично болните. Од утре стартува проектот Фондот се грижи за хронично болни лица. Имено, Фондот за здравствено осигурување преку телефонски јавувања за повозрастните, SMS пораки и е-пошта за помладите, ќе ги подсетува хронично болните од кардиолошки, бубрежни заболувања и диабетес, кои прегледи треба редовно да ги прават и секако ќе бидат информирани за комплексноста на болеста, со цел да се стопира нејзината можна прогресија. Целата идеја е на проектот тоа да го ја подигнеме свеста на овие граѓани за својата заболување, затоа што иако во моментот овие заболувања може би кај некои не предизвикуваат големи потешкоти во живењето, сакаме да им кажеме дека доколку не се грижат за своето здравје уште од сега, не примаат дисциплинирано терапија, дека во иднина можат да имаат тешки компликации. Директна комуникација со осигурениците ќе вршат тимови од Фондот за здравствено осигурување на Македонија, која ќе се одвива преку неговиот кол-центар. Источниот регион во државата ќе го покриваат вработени во подрачната служба на Фондот за здравствено осигурување во Штип, при што се опфатени градовите Штип, Пробишти, Прадовиш, Делчево, Кочани, Берово и сите околни населени места. Станува збор за 18.064 лица, кои што имаат едно од овие три хронични заболувања. И во првиот момент сакаме да контактираме со 442 лица, кои што ни се во категорија како хронични со највисок ризик. Проектот на владата Фондот се грижи за хронично болните е потикнат од секојдневието и контактите со граѓаните и лекарските здруженија. Целта според надлежните е подигнување на свеста кај овие пациенти да се грижат за собственото здравје и да доживеат длабока старост. Дека тоа е возможно покажуваат и статистичките податоци, според кои дури 448 осигуреници се хронично болни и се постари од 91 година. Најкритични се осигурениците на возраст од 50 до 80 години, од кои 76.000 се заболени од кардиоваскуларни болести, 64.000 од диабетес и 3.600 од невролошки заболувања. Тромболитичната терапија е најсовремен пристап во лекувањето на мозочниот удар кој се применува најдосна 4 часа од настанувањето на ударот. Оваа терапија се практикува и во Штипската клиничка болница. Досега кај двајца пациенти интервенцијата помина со одлични резултати. Исхемичен мозочен удар настанува како резултат на затворање на крвен сад поради тромб. Примената на тромболитична терапија во овој случај мора да е при строго одредени критериуми и може да се изведе само кај пациенти со точна анамнеза, односно после одредени испитувања за состојбата на пациентот и тоа во период од 3,5 до 4 часа. Ако терапијата се аплицира покосно, значи после 3,5 часа, веќе е поголем и ризикот од настанување на компликации при апликација на истата. Тромболитична терапија значи терапија со рекомбинантен кивен плазминоген активатор. Истиот се дава по строго определен протокол, по строго определена формула,
спрема килограм телесна тежина кај пациентот. Еден дел од терапијата се дава во болус, значи во првата минута, а останатиот дел од терапијата се дава во рок од 1 час преку перфузор. Навремено примената терапија не дозволува несакани действија. Сепак во 3% од случаите може да биде со фатален исход, а во 6% пациентот да биде доведен до критична состојба. Иако навреме ја примил предвидената терапија, еден од двајцата пациенти кај кои е примената тромболитичната терапија е во тие 6%. Се појавиле компликации, пошто веднаш реагирале специјалистите од неврохирургија. Компликации кај пациентите со тромболитска терапија е крварење во мозокот, што настанува. Таков случај е вториот пациент со тромболитска терапија, кај кој што настана хронично субдурално крварење, после дадената терапија. Истиот е опериран во клиничка болница Штип. Операцијата траеше 1 час и помина во најдобар ред. Пациентот е пуштен на домашно лекување и е многу подобар од тоа што беше пред самата операција. Дали го следите текот на оборудувањето? Да, после 7 дена тој дојде на контрола и е во многу подобра општа состојба од тоа што е бил предходно. Станува збор за 62-годишен Штипјанец, кој на хирургија бил примен на 10 септември, на 11 е опериран, а веќе на 19 септември е пуштен на домашно лекување. Првиот пациент кај кого е применета тромболитичната терапија е 63-годишен пациент од Кочани со симптоми на среден степен на слабост на десните екстремитети, кој навреме побарал помош. Употребата на тромболитичната терапија всушност значи дека пациентот има поголеми шанси да остане без неуролошки дефицит, односно намалување од ризикот на инвалидност. За необходноста од оваа терапија специјалистите потенцираат дека е потребна поголема информираност кај населението за итноста при препознавањето на првичните симптоми на мозочен удар. Изготвени се посебни плакати со кои што значи пациентите треба да приметат дали имат лицева асиметрија или народски речено искривување на еден дел од устата. Понатаму, дали приметуваат слабост на едната страна од телото или на еден од екстремитетите, дали имат пореметување со говорот. И кога веќе ги забележат овие симптоми, што побрзо да се јават на лекар. Уште еднаш напоменувам дека временскиот период во кој што може да се употреби оваа терапија е релативно краток. Зашто поефикасна примена на оваа најнова терапија во Штипската клиничка болница од големо значење е координацијата помеѓу службата за итна медицинска помош, специјалистите од неурологија, неврохирургија и радиодиагностика, која во досегашните два случаи се покажа дека функционира беспрекорно. Овој вид на терапија во светски рамки се користи одамна, и тоа во Соединетите Американски држави од 1996 и во Европа од 2002 година. Во Штип започна да се применува после едукацијата од страна на доктори специјалисти од Белград. Советот на Обштина Дилчево ја одржа 31-та седница. Најголема полемика предизвика точката за донесување на комуналниот отпад од Македонска Каменица во Дилчево. Дилчевските советници од Советот на Обштината ја одржа 31-та седница. На почетокот беше усвоен дневниот ред од 15 точки, од кои последната беше дополнета на самата седница, откако советниците од Социјалдемократскиот сојуз побараа да се додаде 15-та точка, со која беше утврдено доделување на парични средства за кикбоксинг клубот АСО Делчево за учество на меѓународен надпревар во Србија. Сите 15 точки беа усвоени со мнозинство позитивни гласови, а најголема дискусија отвори првата точка предлог одлука за прифаќање и одлагање на комуналниот отпад од Македонска Каменица во Општина Делчево. Оваа одлука треба да се донесе како последица на затварањето на времените депонии со донација преку проект од Програмата за развој на Источно-Планскиот регион и отварање на регионална депонија по 2020 година, истакна градоначалникот Дарко Шектански. Прво треба да знаеме дека станува збор за времено решение кое треба да трае помеѓу 2016 и 2020 година. После ќе има регионални депонии, во кои што сите тие депонии, да речеме од Источно-Плански, ќе се носи ѓубрето во една депонија, која што ќе биде за цел Источно-Плански. Од Европската Унија са обезбедени пари за затварање на тие депонии во износ од 16 милиони евра по Плански регион.
Има некој договор со кој, односно кажена е цената која што евентуално би била, ја се надевам, прифатлива за нашето јавно предпријатие, таа би значила некаде околу 3 евра по тон од депониран смет од Обштина Каменица. Обштините кои што ќе носат смет во другите обштини, го плакеа сами превозо до другата обштина и ја плакеа цената од 3 евра по тон депониран смет на другата обштина, на јавното предпријатие кој што ќе манипулира со тоа. Неприфаќањето на оваа одлука би значело депонирање на комуналниот отпад од Делчево во Пехчево или Кочани, кој дополнително ќе ги оптовари финансиски општината и јавното предпријатие. Дел од советниците од Социјалдемократскиот сојуз се јавија за дискусија кои сметаат дека со донесувањето на комуналниот отпад од Македонска Каменица во Делчево ќе дојде до загадување на животната средина. Тие сметаат дека ова не е идеалното решение за доброто на општината. Доколку беше финансиски исплатливо, како општина која што сме во големи долгови, некако и да размислувавме на таа тема, да прифатиме, да или да разговараме, за да биде отпадот од Македонска Каменица депониран во општина Делчево. Вие знаете дека тоа, вака од лаичка гледна точка, не сум стручен по тоа, меѓутоа, тој отпад врши загадување и на почвата, и на воздухот, и на подземните води. На 31-та седница усвоени беа и годишните извештаи за работа на двете основни училишта и средното училиште Методи Митевски Брицо, како и нивните програми за работа за 2015-2016 година. Зелено светло беше дадено и за предлог одлуката за проширување и измена на распоредот на средствата на буџетот на Општина Делчево и извештајот за извршување на буџетот на Општина Делчево за вториот квартал со заклучок за усвојување. Жителите на општина Карбинци со своји идеи за распределба на средствата од општинскиот буџет за идната година. На форумот на заедниците во Карбинци беа истакнати главните комунални проблеми со приоритет за решавање идната година. Во општина Карбинци се одржа првата сесија на форумот на заедници на која за прв пат граѓаните можеа да се изјаснат и предложат на што сакат да се трошат парите од буџетот во наредната календарска година. Форумскиот процес ќе трае до крајот на годината, односно ќе имаме уште покрај ова уште 4 форумски сесии, довека во 2016-та негде при крај на годината ќе имаме и обчетна сесија да видиме што од она што граѓаните го препорачале се и избрале како приоритети се реализирало во текот на таа година. Јас би сакала да ги мотивирам и оние граѓани кои што на оваа сесија не беа да го следат процесот и да се вклучат во истиот. Градоначалникот Минов задоволен од одзивот и од можноста што за приоритетите ќе одлучуваат граѓаните. Целта на програмата Форум на заедници Буџетски форум е планирање на општинскиот буџет за следната 2016 година. Во консултација со граѓаните на општина Карвенци, во зависност од нивните потреби, Буџетскиот форум е најдобра можност општината да покаже високо ниво на транспарентност и отчетност пред граѓаните, како и за подобрување на услугите и потребите на граѓаните. Форумот е извореден начин граѓаните да добијат целостен увид во приходите и расходите на општината и со своји предлози да учествуваат во креирањето на општинскиот буџет за 2016 година. Јавната расправа за буџетот е во организација на општина Карбинци во соработка со Швајцарската агенција за соработка и заедницата на единиците на локалната самоуправа. Започнаа подготвителните активности за асфалтирање на пристапниот пат до еврејските гробишта. Станува збор за заеднички проект на општина Штипи, еврејската заедница со подршка на израелската амбасада. Драган Ристов, подпарол на општина Штипки, најави идните активности на општината во областа на инфраструктурата за кои е аплицирано од агенцијата за финансиска подршка на руралниот развој во центарот за развој на Источниот Плански регион. Должината на пристапот е околу 250 метри, а вредноста на инвестицијата е 820 000 денари со вклучен ДДВ. Станува збор за проект кој е обврска од склучениот меморандум за соработка со еврејската заедница, согласно кој локалната самоуправа ќе го уреди пристапот, а еврејската заедница со подршка на амбасадата на Израел ќе ги уреди гробиштата. Инаку заврши и тендерот за асфалтирање на улицата Тодор Чучков, а во тек се тендерски постапки за улици во Врсаково, Долани и Сувогурло, кои се аплицирани до агенцијата за финансиска подршка на руралниот развој и до село Трогирци, проект преку Источниот Плански регион.
Општина Дилчево заедно со локалните институции во петок 2 октомври трета година поред ја организира манифестацијата Пијанечки денови на Сливата. За учесниците на настанот кој ќе постават штанд, предвидена е мотивацијска награда од 1500 денари. Пијанецот и годинава ќе пече ракија на стар автентичен начин. Поводот е третата поред манифестација Пијанечки денови на Сливата, која ќе се одржи во петок пред платото на Спомендомот Асмон. За таа цел општината ги повикува сите заинтересирани индивидуални земјоделци, физички и правни лица од општината Делчево и регионот Каменица, Пехчево и Берово да се пријават како учесници на настанот и да постават свој штанд на кој освен со печење ракија може да учествуваат и во подготовка на најразлични декорации со главен акцент на Сливата. Манифестацијата ќе се одржи на 2 октомври 2015 година петок пред платото на Спомен домот Асно. Општина Делчево ги повикува сите заинтересирани индивидуални земјоделци, физички и правни лица од Општина Делчево и регионот да се пријават како учесници на настанот и да постават свој штанд. Во рамките на централниот настан во петок, покрај другите активности, е предвидено секој од учесниците да учествува со поставување на штанд на кој ќе се представат со некоја од активностите. Печење на ракија, подготовка на мармалад, подготовка на сладко и компот од слива, подготовка на бели пецива и подготовка на најразлични декорации со главен акцент на Сливата. Организаторот на настанот Општина Делчево за учесниците предвидува и парични награди за првите три најдобри штандови. За прв најдобар штанд 150 евра во денарска противредност, за втор најдобар штанд 100 евра денарска противредност и за трет најдобар штанд 50 евра во денарска противредност. Критериумите кои треба да ги исполнуваат учесниците се репрезентативност, брендираност, оригиналност, содржајност и вклучена традиција. За сите учесници на настанот кои ќе постават штанд е предвидена мотивацијска награда од 1500 денари. Инаку Општината Делчево за сите пријавени учесници ќе обезбеди штанд за изложување и продажба на своите производи, а должност на учесниците е сами да си го обезбедат материјалот за подготовка на својот производ, како и казано за печење на ракија или кјумбе и другите садови потребни за учество во зависност од активностите. Крајниот рок за пријавување на учесниците на третото поред издание на Пијанечките денови на Сливата е 1 октомври до 16 часот. Инаку во рамки на оваа манифестација Општината Делчево подготвува и богата културно-уметничка програма. Синоќа пред полнок на бензинската пумпа во Новосело во Штип, полициски службеници, вршејќи службено действие за спречување на нарушување на јавниот ред и мир, помеѓу мајка и син од село Лакавица, кои се карале, викале и непристојно се однесувале, мајката со иницијали ЛВ побарала од полициските службеници да го спречат нејзиниот син ЕВ во намерата да го управува автомобилот, бидејќи бил под дејство на алкохол. Од страна на полицискиот службеник на ЕВА му било издадено наредба да не го стартува автомобилот и да излезе од него, пошто истиот излегол и физички го напалнал полицискиот службеник, а во тоа му помогнала и мајката. И мајката и синот набргу биле приведени во полициската станица во Штип, каде им било извршено алкотестирање, при што кај синот е утврдено присуство на алкохол од 2 промили, додека кај мајката од 0,64 промили. Против нив полицијата подготвува соодветен поднесок. Во недела во Штип ќе има хуманитарна трка. Организаторот ги кани граѓаните да се вклучат во трката, а собраните средства ќе бидат наменети за потребите на дневниот центар за деца со посебни потреби во Штипско Новосело. Herbalife компанијата учествува со повеќе вакви хуманитарни акции. Сега за во недела во Штип е организирано хуманитарна трка, каде што можат да земат учество сите хуманитарни луѓе и оние кои што не спортуваат, значи ќе се пешачи и битно е да се присуствува на самиот настан. Трката ќе се одвива во центарот на градот, значи од спроти соборниот храм Свети Никола. Почнува во 11 часот. Учеството е 200 денари. Учесниците добиваат за возврат маечка со надпис од Herbalife. Парите кои ќе се соберат, ќе се донираат во дневниот центар за деца со посебни потреби во Ново село.
Утре во период од 9 до 15 часот во управата на јавното предпријатие ИСАРК има крводарителска акција. Акцијата ја организираат Обштинскиот Црвен крст и Институтот за трансфузиона медицина. Крводарителите кои имаат потреба од биохимиска анализа на крвта во утрешната крводарителска акција треба да учествуваат гладни. Афганистанските безбедносни сили почнаа операција за преземање на северниот град Кундус од талибанските борци. Председателот Гани изјави дека безбедносните сили ги преземаат владините згради, додавајќи дека засилувања, вклучувајќи и специјални сили и командоси се во тој регион или се напад за таму. Министерството за одбрана пак соопшти дека владините сили го зазеле градскиот затвор и полицискиот штаб од талибанските борци. Представници на Русија, Украина и на Организацијата за безбедност и соработка во Европа ОПСЕ синоќа во Минск постигнаа договор за повлекување на оружјето со калибар под 100 мм од линијата на фронтот. Договорот е постигнат во Париз при средба на лидерите на така наречената Нормандиска група. Повлекувањето на оружјето ќе почне на 2 октомври и ќе се одбива во две етапи. Лидерите на двете сепаратистички области до четврток треба да го потпишат документот со кој се предвидува повлекување на оружјето под 100 мм на 15 км од линијата на фронтот. Српската мисија во Обединетите нации во договор со шефот на дипломатијата Ивица Дачи упати протест на нота до Обединетите нации поради присуството на представници на Косово на собирот за борбата против тероризмот, што го организира САД. Во Обединетите нации пак истакнуваат дека тоа е приватен состанок кој го организирале САД и поради тоа Косово било третирано како независна држава. Македонскиот ракометен првак Вардар е нов лидер во СЕХА лигата со максимален учинок по 4 надпревари. Победата против Татран Прешов вчера вечер во Јане Сандански со резултат 39-31 го израдува и тренерот на Црвено-црните Раул Гонзалес, кој за оваа средба реши да одмори дел од првотимците. Голманот на Вардар Страхиња Милич по мечот изјави дека сите работи кои ги договориле пред мечот ги испочитувале и затоа на крајот успеале да победат. Следен предизвик за Вардар е гостувањето кај Кристијан Штад, закажано за внедела, а надпреварот е дел од третото коло од групата Б од Лигата на шампионите. Организаторите на Олимписките игри во Токио предложија 5 нови спортови да бидат вбројени во програмата на игрите 2020 година. Првиот филтер го минаа бейсбол и софтбол, карате, скейтбординг, спортско планинарење и сурфинг. Препорака на организаторите на игрите во Токио за прием на новите спортови ќе биде представена на Меѓународниот олимписки комитет, кој конечната одлука ќе ја донесе во Рио де Жанейро во август 2016 година. Доколку предлогот биде усвоен и петте спортови се бројат во програмата, тоа ќе значи дека во Токио ќе се најдат 474 дополнителни спортисти. Шпанскиот голман и член на Порто, Икер Касилјас, е новиот рекордер по број на настапи во фудбалската лига на шампиони. Тој на синоќешниот дуел со Челзи го запиша својот 152 настап во елитното надпреварување. Касилјас рекордот го прослави со победа на Челзи од 2:1. 34-годишниот шпански репрезентативец, професионалната кариера ја започна на 17 годишна возраст во Реал Мадрид, каде остана се до крајот на минатата сезона, кога се пресели во Порто. За Реал има забележано 510 настапи, а за шпанската репрезентација 163. Ова е се што подготвивме во ова издание на Дневникот. Довидување до 20 часот.